Сопредседавачот на Европскиот совет за надворешни работи Карол Билд, кој на својот Твитер профил најави дека ќе дојде во посета на Скопје, напиша и дека не гледа знаци за крај на кризата во Македонија. Не и се гледа крајот на уставната криза во Скопје, се чини дека разликите во ставовите се се подлабоки, ситуацијата е тешка, напиша тој на Твитер. Германската канцеларка Ангела Меркел денеска ги повика турските власти на учтив диалог на сите политички и обштествени сили во земјата по победата на турскиот председател Реджеп Тајп Ердоган на референдумот за проширување на председателските овластувања. Според неа, Ердоган носи голема одговорност за следните чекори на Турција. Најмалку 12 лица се повредени во напад со киселина во ноќен клуб во Лондон, соопшти Скотланд Јард. Нападот се случил ноќеска по полноќ, кога во клубот кој се наоѓа во лондонската населба Хакни и во клубот имало околу 600 гости. Ниту еден од повредените не се наоѓа во животна опасност. Засега нема уапсени за нападот.